Blagoslovene si, Gospodi. Makedonec sum do koska. Mojata zemlja se vika, se vikala i ke se vika Makedonija. Da dokažeme deka sme jedinstveni i deka jedno nešto što ne objedinuva e ime to i to ja ne smeja da ni go zema. Braća moji i sestri, po toa što od svekoga sme bile prvi vo svetot, a ne posledni, bevme prvi vo svetot što go osvojija to isti svet poznat i go nosevme ime to Makedonija. Бевме први што сакавме да го обединиме светот, да се измешаат народите и расите, и секогаш и сите не викаа Македонци! Бевме први во Европа што го прифативме учењето на Христа, апостол Павле, барајки од каде да започне со ширењето на новото забрането учење, пронајде народ отворен по љубовта кон Христос, и тој народ живееше во Македонија. Ме мачат прокови, крвави играри на векот, ни потопи, ни суши неке ме злезат од височини. Не смрт без слобода, не без Македонија. Такој ми ја краде земјата и во очи ми ја фрла. Кој ми го погани морето, звезди крвави ке му потопам. Овде кај тревка се бори за сонце и за слобода, овде и семето јачка во земјина утрова. Крени се море, градобран биди, пред налет на стрели сарацински, смрт или слобода и за Бога одлука стравотна е, а камо ли за овој народ унесречен. И ако умрам и не стигнам да ве опоменам, во природата и надвороднеа, се што допрев и помилував, ќе загрми, а ако сите вас не ве справ на покрив на слободата, и ако во себе не ја допрочитав вашата душа, се плашам да не ве измамат, оти има лажно сонце и рана пролет среде зима тешка, та така да ги измами на видело љубениците во слободата, а потем на нишан да ги земе, ете од тоа нам ни страдаат поколенијата. Македонио! Кога ќе те помакедонциме? Да живе Македонија! Оган да го гори, тој што ќе ми стори, да те остава. Оган да го гори, тој што ќе ми спори, да заборава Македонијо. Каде да сум, тако сум, не се дава никому. Каде да сум, тако сум, не се дава никому. Да ме крсти, прекрстува, и да тепа, отепува, Македонијо. Каде да сум, тако сум, не се дава никому. Каде да сум, тако сум, не се дава никому. Да ме крсти, прекрстува, и да тепа, отепува, Македонијо. Ние сме спремни да живе Македонија!